Почита кон Мајката Божја собра рекорден број верници во црквата во Штипско Ново Село, дојдени да одадат почит на роденденот на Пресвета Богородица, позната уште како Мала Богородица. Раѓањето на Мајката Божја е многу значајно за човечкиот род, бидејќи со раѓањето на Пресвета Богородица е почеток на спасението на човечкиот род. Бог го исполни ветувањето, бидејќи Богородица е таа која што го роди Христа Бога, Спасителот на светот. Празнувајќи го овој празник, молејќи ја Мајката Божја, посакуваме мир и благослов и благосостојба во светот, во татковината наша, а пак на сите луѓе многу здравје и благослов од Мајката Божја. Празникот Мала Богородица со векови наназад е ден кога голем број верници со покорност и молитва приоѓаат кон иконата на Мајката Божја. Дојдеме си на црква да се помолиме за здравје. Секоја година си доаѓаме, убаво е. На литургија си слушаме литургија. Имаме панагиичка, да, за здравје. Секоја година доаѓаме на Богородица. На мене ми е на овај ден само роден. И доаѓам стално. Старите не знаеа, нели, дека на која дата. И вика на Мала Богородица роден. Покрај Успение на Пресвета Богородица, денот на Рождеството на Спасителката на човечкиот род е втората слава на црквата во Штипско Ново Село.